вечер, дами и господа. Вести за оваа недела нема. Не може да не ми се сврти низ глава по некоја морбидна мисла, таков лик сум ја изгледа од стрипови. Музика! Агресија! FM, не ме пушта дека псујам ко копиле, а мене топие, не знам да бидам озбилен. Многу ми е ретро, особено кај нас, каде што, значи, константното вртење кон минатата овозможува конфликтни ситуации. СК 091 е вашата нова емисија на ТВ Скајнет и ќе се емитува секој вторник од 23 часот. Целта ни е во овие темни времиња да внесеме неоптеретено зезање и позитивна енергија, да искривиме реалноста и претставиме во оптика која е подобра од секојдневната. Ве канам сите да бидете државјани на првата медиумска република, СК 091. Нема визи, нема матични броеви, само добро и искрено зезање. На здравје! We gonna get fame, money. Don't forget the bitches. Александар Кацарски. Йоу! Baby. Ова е, дечки, пагао. Како да си го онесвестите свекорот? Дедото или бабата, фино, лепо, нема потреба да преживува човекот, само пуштите го. Пиво, вино, ем ракија. Тоа е тоа. Додека не признаеш све. А био е кул тип. Добро, добро. Не, добро, не, не. Болија. Мирен, Мурџо, мирен. Една мачка таму, еба, пичката мачка. Болест. Извини, брат. Извини. Късни лукче. Да попиеме. Сега да би го правил тоа, би го направил многу поинаку, ама поминавме многу градови, значи. Кој е уствари Кацар? Кацар? Да. Дете, родум од Ново Лисиче, мирен по природа. Не може нам нико ништа, јачи смо од судбине. Како артист, одувек сум сметал дека треба да си хип-хоп активист, значи да правиш се за тоа, колку што е можно. Значи не ти да се посветиш па да се изгубиш. Значи за што може да те бива, ние пробавме со тој документарец, тоа е магијата на една култура. Акана кисми. Мислам дека сега е моментот ја да си го кажам тоа што сум го мислел цело време, иако имав многу обиди, значи, за снимување и албум и било каков проект порано, тоа не е битно. Миау! Кај, од Солун, од Белград, од Софија, од... Море, носи се пизда матер. И да правиме нешто студио, нека дружба. Дружба. Да. Дружба. А понатаму планови, тоа ќе излезе. Мајке ти. Титан. Јади, кога за мене така се станува фаца. Педалана да не сакате да ве баца. Јади, кога си ти се замара. Ако ме сакаш, те сака, си ме те обожава. Јади, кога за мене така се станува фаца. Педалана да не сакате да ве баца. Јади, кога си ти се замара. Ако ме сакаш, те сака, си ме те обожава. Ако си хардкор, тогаш јас јадам камења. Ако имаш тајпа, тогаш јас имам армија. Спремни, спремни, напред одиме. Ха, нема предавање и нема повлекување, да. Збори и позади грб и таму гледам подобар. Ќе видам од тебе и ако седам, ако вие дркате на рап, тогаш јас ебам. Ако им си да се кати во вид, кола ги редам. Ако викаш си добар, тогаш јас сум подобар. Ако викаш си подобар, да знаеш јас сум најдобар. Сакаш бетл, да знаеш дека одбивам. Не дека се плашам, туку не се замарам. Зошто? Практикувам квалитетно трошење, се прашуваш зашто? Па секако на мислите. И кога напорно работам, вие пиздите, но начин да ме бутате се уште не смислите. Кога за мене така се станува фаца. Педалана да не сакате да ве баца. Йоу, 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 здраво, живо. И најверојатно така ќе биде до крај на сезона. Како сте, што правите? Did you know that? No, me? I didn't know. No, did you? No, of course not. No. Ed? Се случува на секого, апсолутно, дали си претседател на држава, дали си мега популарна ѕвезда или си најобична никаква нула на улица која што, ете, не би ја приметил никој во моментов да не ја спуштила звук. дали било северно или јужно, и онда имаш проблем. We are back, we are back. Дигната мишка во автобус. Посебно у некои 3-4 сат кога е онаа гужва која што вие. Фуј. Стев супер, не. Значи, не. Тарадам, тан, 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 тарадам, тарадам, тан, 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 тарадам, тарадам, тан, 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 тарадам, тарадам, тан, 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 Скопје, наш град, тан, тан, тан. Скопје, ова е Скопје, ова е Скопје, ова е Скопје. За него велат дека е контроверзен, велат дека е ваков, дека е таков. Ја викам сите да јадат лањо и ја тврдам дека се работи за сасвим нормален човек. Вратиме назад, не ме врти, шо е, пробуваш од кичма, ми сипеш мозок назад у овакво, добро, нема веза. Life's not fair, is it? Гласот, значи, дефинитивно ми е вау. Так, кој е Боки, кој е Бојан? Бојан Ивановски е еден многу нормален фраер. Така? Што, како што кажа, градско дете, кое што е растено, имам живеено во Скопје, тука функционирано, тука образование. И се останато, Боки 13 е ТВ производ. Главоболja od vina, a nigde aspirina. Sinoć bila sam sa tobom pijana, na podu posteljina, u sobi punoj dima, slika poznata, to je prevara. Noćas bih do grada, idem negde sama, dečko mi je zauzet. Kaže ide kod drugara, možda me i vara, znam tu priču na pamet. Така, фокус, дефокус. Пиши дека са фрлија први винил на Балкан. Пиши капа им симнува твојот дедо, мајка. 20 години во рапот, а го темната страна. Колку јако само звучи таа ствар во теретана. Пиши дека Џака има 100 албуми. Чекај, за Џака си чул ли, срамота е да се чуди. Пиши дека не е се исто, кај кланот исток. Работат на соло проекти, Марчо, Деко и Видо, не се више екипа со пука козметика. Ликови за памтење во рапот како јунаци во епика. Па пиши нешто за СТР2, да си растел во населба, би ги закачил на наслов. Стигна порака од мајка. Што вика мамичка? Узни се у памет. Спастрен да тера, низ разлика од овие, нели, хипици, мипици, се останато, барем овие изгледаат добро. Да е срамота да кажам дека не сме. И талентирани, и музикални. Значи имаме се што е потребно, само нешто малку фали. Oh my God! А? А, видим, учиш, учиш. Браво. Браво. Ајде упаде. Кидни кога си најак. Што се случува? Се случуваат промоции на албуми, инстант се ваѓаат спотови. Ајде идемо куќи. Така што се движиме музички, размислуваме исто така, многу ни е опуштено, многу ни е убаво. Интересно е, забавно е, има динамика, се случува нешто. Тргна таа работа, едно време требаше помош да све тоа, знаеш, профункционира. Како бе он хип-хоп? Не е он хип-хоп, он е рап. Хип-хоп, рап, окей. Бизнис, копче. Тоа е, човече, рефрен на векот, најодговорно го тврдам ова.